Со цел продлабочување на соработката со Република Бугарија, поточно со градот Благоевград, денес во кабинетот на градоначалникот на општина Делчево Дарко Шехтански беа представници од културно-уметничката дејност од Центарот за култура од Благоевград. Конкретната цел околу денешната посета беше разговор околу формирање на еден училишен хор кој ќе функционира како дел од Центарот за култура Никола Јонко Вапцаров од Делчево. Соработката со домот, со читалиштето во Благоевград почна од пред еден месец и веќе ние оваа соработка сакаме да продолжиме како во областта на музиката, во областта на ликовната дејност, во областта на литературата. И овој тим, оваа екипа што дојде со конкретни цели, со конкретни задачи и ние сега во продолжение на денешната посета ќе седнеме и ќе ја изложиме нашата програма и се надевам дека во текот на целата година на сите наши настани и манифестации ќе бидат присутни тука кај нас. Директна помош околу создавање и функционирање на овој хор нудат тамошните дејци кои со своето долгогодишно искуство успешно го водат нивниот хор во Центарот за култура во Благоевград. Идваме днес и со едно конкретно предложение, водиме и специјалиста професор Кротев. Овде кај вас сме со еден конкретен предлог за организирање на градски детски хор, кој подоцна може да биде и преименуван. Целта е да ги насочиме младите, а и раководителите кон хоровите музички активности. Млади подрастващи. Спремни сме да соработуваме со вас, бидејќи кај нас имаме 13 такви состави кои делуваат во различни дејности и токму затоа можеме да бидеме партнери во таа насока. Една од големите цели на којато е да се Една од главните цели е да се создадат услови за градски детски хор. Се надевам дека и кај раководителите и кај децата ќе најдеме на интерес. Културата нема граници, беше ставот на сите присутни на денешниот состанок на кој се даде зелено светло за формирање на еден детски хор во општина Делчево.